Па, они како прво лежат, како прво, мислам дека казната е превисока за такво дело. Брат ми лежи тука, еве има 7-8 месеци. Татко на четири малолетни деца, мислам, невработени, од дома нема никој и они мора од нешто да опстануваат тие деца. И он беше невработен. И мислам дека е превисока казната за такво дело. Бараме амнестија. Тоа е, не знам што. Колкава казна му е изречена? 5 години. И тоа со спогодба е направено. Иначе, ако идело со судење, ќе добиел и повисока казна. Таму му ги вметна и дека имал и деца, немал деца во колата, што вика само возрасни имаше, четири-пет души. А вика, нас, вика, не ставија у комбе, вика, па после, вика, позади нас, вика, фатиле и друг камион, вика, со 30, 40 души. Од камионот, вика, ги извадиле децата, ни ги метна, вика, на нас, а убеден е дека немал деца. За тие деца он добил толку голема казна. Така. Сега државата веќе ги пренесува мигрантите, го декриминализираше ова дело, што се вели, а сепак луѓево кои што кримчареа мигранти се во затворите. Па, они сами можат све да прават, а луѓето за да опстанат за едно парче леб, тоа не може. Јас слушам дека и превозот било 1500 денари за човек, а беше 300 денари. Тоа е, мислам дека не е нешто, мислам, со државата, нешто не е во ред.